Подрумските простории на Центарот за култура Бели Мугри се најдоа под вода. Причина за поплавувањето е покаченото ниво на подземните води, за што директно влијаеше зголемениот водостој на Кочанска река, што поминува во непосредна близина. Вработените во центарот уште во вторникот наутро забележале дека водата навлегува во внатрешноста на објектот, па се обиделе да ја исцрпат за да го спречат поплавувањето. Сепак дотокот бил поголем и сега целата внатрешност на подрумите е под вода. Тоа пак предизвика вонредна состојба и одложување на закажаните културни настани во наредните неколку денови. Во подрумските простори, посебно во оние кај што ни е стационирана печката, јагленот, дрвата и останатите работи кои што се потребни за грејење, за топлување на салата, значи се поплавени, некаде околу имаме 20-30 сантима вода внатре, со самото тоа веќе одредени настани, наши предвидени настани закажани за денеска, утре и задутре, односно прикажување на филмот Споменикот на Мајкл Џексон, се за презакажани, со надеж дека до тогаш нивото на водата ќе се намали, односно ние ќе ја испумпаме водата. Според Стоименов, поголема количина од јагленот и дрвата за огрев се под вода и засега се неупотребливи. Ако состојбата не се подобри и поплавата не се повлече и санира, во прашање доаѓаат и настаните до крајот на месецот. Ни престои опасност, значи, предвидените други настани што ги имаме веќе за планиране за идната недела, значи, можно е да бидат одложени. Не би сакал да прогнозирам лоши работи, значи, останатите други до крајот на годината настани би можело да бидат одложени, односно можда местото на одржување на настаните да биде на друго место. Инаку во овој момент, значи, дел од нашите дрва и јаглен, значи, се потоплени, значи, се во вода, значи, ќе мора да се снаоѓаме да видиме во каква состојба ќе бидат. Значи, доколку целиот јаглен е потопен, значи, ќе имаме проблем околу самото затоплување. Испумпувањето на водата од подрумските простории продолжило и во текот на денешниот ден, но без видливи резултати, па единствен спас е да се намали водостојот на реката и да се повлечат подземните води. Стоименов се надева дека тоа нема да го одложи планираниот настан за децата од градинката Павлина Вељанова, што е закажан за наредната недела, како и прикажувањето на театарската претстава за деца.